И па започнуваме со македонското срце кое што чукаво 7 осмини и тоа на целиот Балкан. За нивниот вртоглаво голем успех говорат нивните дела. Тавитиан Брадърс. Си ја завршија домашната задача и сега уживаат во благодетите од истата. Македонското срце чука во 7-осмински такт, но не само во Македонија, туку на целиот Балкан. Душата на македонската музика, изведена од најголемите балкански звезди, полека го зазема врвот на продаденост. Во моментот се продаден, значи првиот тираж што излезе во Хрватска, 20.000, со што го зазема третото место на продаваност на албум кој е увозен од страна. Значи, на прво место е Lady Gaga, на второ е Шаде. Ние имаме таа срика да бидеме најпродаван продукт од балканските простори во Хрватска. Имавме срека, значи, во Македонија над 15.000 да го продадеме албумот, што е тотално невозможно и за цената која го имаше цејето од 500 денари. Но и рецензиите се повеќе ги има, и тоа позитивни, па и на добирот хрватски веб-портал, Т-портал, ги стави Гарот Авитиан и браќата Авитиан на исто рамниште со Simple Minds. До сега сме ние рецензирани често пати и сум приметил дека кој како има вкус и како е склон на одреден вид на музика и така си коментира и си прави рецензија. Па така и се случува да дадат оваква една убава рецензија и добри комплименти те споредат со таков легендарен бенд или дека тие делови кои што се свирени на бубњеви од аспект на ритмика е на заведно ниво. Ние сме задоволни што сите тие критики одат во позитивна насока, што е од наша голема полза, помага при презентација на музиката, при представување на овие песни, при продажба на албумот. Така да секоја критика, па макар и лоша, е добро дојдена, бидејќи тоа значи дека луѓето го пратат проектот, пишуваат за тоа, се интересираат. Каде што има чат, има и оган, или каде што има добра продажба, има и добар профит. Па колку заработија со ова CD? Еве, може човек да помножи колку е 30.000 тираж од 10 евра. Од сите тие тиражи имаме, значи 50% од тој. Значи, дефинитивно доаѓа западот на Балкан. Ако може да се пофалат артисти што постојат на Балкан од толку години, да не именувам колку и пејачи, продаваат над 500-600.000 тиражи. И сватливо е зашто живеат на висока нога. Со многу верба и многу труд, кога сите се откажуваат идејата дека уметноста може да профитира, поготово джез музиката, и ние го докажаме обратното. Собориме сите рекорди по исполнетост на сали, по продаденост на седиња, по респектирани проекти и наградувани. Значи, дека ако некој верува во нешто многу години, сепак трудот се исплатува.